Добар ден и од мене, да ви заблагодарам за вашето присуство. Денес сме овде за две прекрасни нешта. Едно веќе го спомена нашиот градоначалник и мојот колега Ненад Витанов, отварање на фестивалот Петре, а другата е нашата премиера на театарот во режија на Синиша Евтимов, Тестостерон, полскиот автор Анџеј Сарамонович. На мое огромно задоволство го поставуваме баш тој текст, затоа што пред неколку години веќе го имав читано, ми остави огромен впечаток, имав слушнато многу за тој текст, па во координација со мојот колега Синиша Евтимов решивме баш тој текст да го поставиме на оваа сцена, затоа што имаме и пред се прекрасна подела за таа представа. Што веќе знаете, претходната година го отворивме фестивалот со Госпоѓа министерка, исто во режија на Синиша Евтимов. Резултатот од таа представа го знаеме цела општина, дека сѐ уште се бара карта плюс, така да по истиот рецепт и оваа година, на истиот ден, во иста режија, со исти актери, велешката публика и македонската јавност ќе има прилика на 27-ми премиерно да ја погледне таа представа. Сакам да му заблагодарам јавно на нашиот режисер, на Синиша Евтимов, на цел ансамбл, на сите мои колеги за ангажманот во оваа представа, затоа што, верувајте, од една страна, да, си работиме, од друга страна, наша интимна забава. Така го доживувам овој процес и верувам дека велешката публика ќе ужива од првиот до последен момент во представата.